Владата вчера го усвои протоколот за постапување при влез на сите лица македонски државјани во земјата. Согласно овој протокол, задолжителниот државен карантин на државјаните на Република Северна Македонија, кои се враќаат од странство со хуманитарни летови или конвои, се заменува со домашна изолација, доколку лицата кои влегуваат на територијата на Република Северна Македонија приложат ПЦР тест за коронавирус COVID-19 негативен, направен во последните 72 часа пред да влезат на територијата на Република Северна Македонија. Од вчера, сите лица кои што се спроведени во објектите за државен карантин на свој трошок можат да направат ПЦР тест во објектот во кој се сместени и доколку имаат негативен резултат да бидат упатени во домашна самоизолација. На предлог на Министерството за надворешни работи, во соработка со Комисијата за заразни болести, е подготвен протокол за странски дипломати, акредитирани во земјата, и членови на нивните семејства, кои доколку приложат медицинска потврда за негативен ПЦР тест, направен во последните 72 часа пред влез во Република Северна Македонија, ќе можат непречено и тековно да извршуваат својата работа без упатување во домашна изолација. Освен овие одлуки, владата ги задолжи Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство да направи јасна и прецизна проценка за отворање на државните граници, како и да подготват соодветни протоколи за влез и излез на и од територијата на Република Северна Македонија, чија што одлука ќе биде донесена врз основа на заедничка координација со земјите од регионот, рече Спасовски. Министерот за внатрешни работи пак Наќе Чулев изјави дека во карантин се сместени 816 граѓани на Република Северна Македонија.